Сакам да искористам оваа прилика, уште еднаш да ги поканам стечајните работници, уште од утре да поднесуваат барања, согласно последните измени на законот, за материјално обезбедување на невработени лица, заради приватизација на предпријатија од државна собственост, кои што собранието ги усвои. Очекуваме најмалку уште 1000 стечајни работници да го остварат ова право на месечен надоместок од 8000 денари до пензионирање.